Фала ти, Господи, за овој точак и прекрасен ден. Ајде, бе. Сега ќе ме следиш мене ти? Оди, оди, ти си појак напред. Ај, не, бе, не, да те следам, оди, оди, да те следам. Да ме следиш да гледам, е, ама тоа е, да дај, така. Абе, одиме на Fun in the Sun, кој што ти реков. Изгорен сум. Пред тебе да видам. Так. Long time no see. И денеска едно специјално видео со еден драг пријател, германец, одвај го најдов се на Инстаграм да го тагнам, 20 профили има. И дали ви текнува, драги гледачи бајкери, поздрав до сите бајкери. Поздрав, значи, најголемиот поздрав до сите, да. До бајкериве прилепски нарочито, еден ден, Господ здравје, да ги видиме сплотени, и внуци, и бајкери, и точакџи, сите заедно. Сите заедно, сите така. Заедно, да. Дај Господ да се оствари ова, али да. Дали се сеќаваш на тоа видеото со водата? Е, друго, сега ми текна, да. 1000 и кусуро views има и во тој дел кај што е со водата, па сигурно, не знам, закочено имаше, сигурно 15-16 пати го прегледував во пички мајче. Шо вода е, море, друго, да, шо вода е. Значи, денеска специјално видео со Лео Марковски. Со Лео Марковски, со 27 и полката. 27 и полка, да, да. Прв пат со 27 и полка ќе водиш со мене, не, со Интенсо тоа. Да, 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 битно се во скоро. Не, бе, 27. Заедно. Ама не е 26-ка поиќе. Не е 26-ка. Лео не е 26-ка, да. Значи, ве поздравуваме со Лео Марковски од најубавото место на свето, а тоа е Нишалчево, на 1000 метри надморска висина, и ви посакуваме се најубаво денеска, убав денот да го доживеете сите. И ноември, барем младиве, ги каниме сите на точак, за да се уча, така, за да се уча. Да, да. И почвава лепи денеска. Не може секој да не разбери за почвава. Цацио најмногу ќе не разбери. Тој, голем поздрав до Цацио. Цацио, да. Се гледаме од кацика. Може ќе поправиме после, ќе поправиме. Кажеме. И голем поздрав до син ми Марко. До најдобриот. До најдобриот. Денеска требаше Марко да го снима видеово, али тоа е така, се створија условите да биде така. И сега од кацика ќе јуреиме јас и Лео на По планините. Ендуро на Байк парк Топташ. Соно мене ми е Байк парк Топташ и дај Господ да можам некош да се вложам себе си за да биде Байк парк Топташ. Еј, бре. Не се заборава, батето, тоа е во душата, Златан. Никогаш не можеш тоа да го заборавиш, никогаш. Многу убав точак, бре. Супер е точакот. Многу убав точак, да, бре. Цацио, бате, за без пари точак ни даде, да му дај Господ здравје, него и на фамилијата. Многу добар точак, бре. Да. Поздрав и до сите бајкери. До сите, да. Ајде, бете. Одиме на победа. Ама му ќе се. Така? Фала му на Господ, денеска дено, маса за возење. Шубо крцкам, а? Тере, брат. Shall we go to the To the disco? Ајде, бе. Yeah! Ќе те исцрпам со 29-кава. Детето со најдобар стил од сите бајкери. На ниво на Македонија. Убо? Аха? Лепи е, ваго, лепи. Море ќе ти исцрпам со 29-ка, ај. Ама друго е без клити возам, јас слабо возам. Не си научен, а? Ајде, ајде, денеска, она, диско, диско денсинг. Уху. Ама кочница има, брату? Горе 400, бро, стварно. Не, не, не. Се вклучуваме. А? Во живо, да. Море, убав ден денеска, гледај, човек. За мерак за возење. Стварно се укотвува точаков лепи на она на... Да. Ова сето исто останато овде? Да. Да. Ај, како почна, виж. Ептен убо. Макси. Уживај, брато. Се е во ред. Таа е линијата, таа е. Супер, супер. Ајде. За душа возење ова е, бе. А? Многу лесна ти е брзината. Опа, наша. Дајде да одмориме ако сакаш, малце, или не? Ај. Брату, две години се во прашање. Еј! Фала ти, Господе, за овој точак и прекрасен ден. Ајде, ајде. Сега ќе ме следиш мене ти? Оди, оди, ти си појак напред. Ај, не, бе, не, да те следам, оди, оди, да те следам. Да ме следиш да гледам, е, ама тоа е, да дај така. Абе, одиме на Fun in the Sun, кој што ти реков. Изгорен сум пред тебе да видам. Уху! Лелеј! Ау! Другар, јас премногу уживам. Да. Премногу, прекрасно. Фала ти, Господи. Еве, и сонце ти. Еј, опа. Ние сте. Од подолу утро. Море, глеј кој знак, речи го, Господ ни дава. Идиме на црквиче со Лео и сонце угрева човек. А онаму малце луто, свежина имаше, Луто малце. Беше, луто, да. Подзаврна малце. И се слегуваме, ама знаеш како, ова е, например, некој знак дека многу бавен Лео, знаеш, прв пат во животот. Иначе јас од секогаш сум бил побрз на ендуро, мислам, треба да. Тоа да се признае. Така. Те кочев малце. Денеска ме кочеше малце, да. Значи, голем поздрав до Марко, син ми. И до сите деца, а имаше деца на селце, не беше ти тука, на селце имаше деца, па не знам, па сигурно 22 пријавени имаше јуниори. Стварно? И Байк парк Топташ да го оживее. Байк парк Топташ Мора да се оживи, знаеш? Затоа што тука ни е зад нас. Значи, ене ја куќата моја, зад нас е Бајк парк Топтеш, така. И овдека и јас ќе дојдам, Трајко, Петко, сите ќе дојдиме, овдека сите можеме да идеме и да се одржува, барем ако не да се одржува. А иначе, на пример, оваа стаза сега ендурово, може да се направи големи скокови, знаеш кој муабет го правев од секој, визија да. Страшна, да. Господ здравје да се ситуира работава и да можам да направам иницијатива за да се направи тоа нешто, што се вели барем некое виражче, знаеш, виражче како ги викав порано? Како ги викав, свиоци. Свиоци. Свиоко. Ова да се запамти. Јас даунхил рейсер бев во 2018 година, 2017 станав, тоест, кога го запознав Лео, Алек, Дивио, подоцна го запознав Дивио, али сакам да кажам заради овие деца, јас со нив се дружев, да речам, и почнав да, мислам, научив да скокам, научив така, не знаев иначе јас, не да се валам, ама сакам да кажам, така е, така е. И е, така, денеска, спонтано со Лео, му пишав, тука си, брат. Спонтано, скроз. Скроз. Тука си, брат, да. Чидиш, чидам. И еве, денеска дојдовме да ги споштуваме Дено и фала ти, Господе, што Дено денеска бендеме, така? И даде Господ знак. Ни даде Господ знак, да. Еве, гледам и А, иначе, поздрав до сите дечина, ова време е најубо за возење. Нема шишарки, шишарките се од водата, од дождојте се разонадени, да, селце се вози. Нема сонце, не е жишко, не е ладно. Да, Топташ не се вози, е се Топташ и од кросови многу ископана. Е, да, и А иначе од кросоиве поздрав до Дејан Пеливановски, кој ми рече дека, само да му кажам која ми е идејава, дека можеме да ја подспремиме, да ја подсредиме. Па дај Господ во 2026 година сите заедно сплотени, да ја направиме и Топташ даунхил. Ако не е трка, барем да ја возиме, знаеш. Оти Селце се организираше трка, може и таму трка да се организира. Може ендуро да се направи, може, не знам. Бајкингот да заживее. А, иначе ти викам, ми е многу мира кај така со што млади бајкери има, што утре други ден Не е згасна духо. Да, не е згасна духо. Абе, види, реално да збориме и не да се валиме, духо е згаснат. Енергијата ја нема, ама маливе деца, е, од такви видеа што му оставаме да видат, да, бе, да видат и да видат колку ни било убо, колку ни било пријатно. Мене секој ден ми убо, секојдневно ми убо. И тебе, дај Господ, на сите дај Господ да му убо. Али ова, брат, со пари не се плече. Види само кај се најдуваме. Да, да, види. Прекрасно, прекрасно. Да. Е него црквичето, е него чешмичето и сега нанаму е патеката кај што Лео може да биде комфортен, оти не е даунхил и е право и може некој мануел и некој вип да ни направи Господ здравје, ќе видиме. Здрави, живи, да. Да. А, иначе Марко сакаше да иде со тебе за да го научиш да випува. Сега ќе му кажеме како Го остваруваме тоа во најскоро време. Поздрав и се гледаме од кацига, уште малце имаме спусче и ќе се јавиме. Ќе се јавиме. Не се губи, еј. Мене ми текнува овде ко поминува. Она степ ап го правеше ти сам. Море се умре во работа, друже. Еј, сам. Една недела работа. Море сам човек, она го правеше. Поминував јас и секој ден ти го. Онде бе, точно е него, е него, е него. И вакво беше, да. Да, бе, степ ап. И се умрев. Е него, онде, точно. И го дочекав два пати ги. Ајде, брато, почести ги гледачиве со некоја атракција. Може ќе се вратиме у темата на футбол. Може со фудбал клуб Вошка Охрид. Опа, опа. Еј, избегувај. Чекај бе, другар. А? Се враќаме или тераме? Не, тераме. Тераме, ајде бе. Супер да е, не добро. Да те вратам здрав и жив. Еј! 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 Браво! А, кај сакаш? Абе, кај ти бати ти умота? Еј, брато. Овчички мили. Шо велиш? Аха, добро. Тука, тука. Ова малку избега на кичерак. Ајде, Волко, чизи. Е, овде има псишта, ама не значи дека ќе ни излезе, знаеш. Е, ај, ај, прв ќе. Абе, шо прв, ако одам прв, тебе ќе ти излезе. Јас ќе му заминам. Леле, лепи планини. Еј. Електричен друга земаш и... А? Ама затоа да, зашто кога А оти море да не си за електричен, зошто? Дозволи, дозволи. Ај, молим те. Јас сум фристајлер, знаеш. Добро, крипта е. Живото, живеењето, тоа е точно. Јас викам еден да земам, ем големина за стеци, Добро. електрика, Добро. за мене обично. Добро. Не, не бе, не е така. Гледај се. Зошто да не возиш овој колку тежи? Колку тежи овај точно? 17 кила, 16? 16. А оти да не земиш 18 кила електричен. Што ти смета електриката? Само објасни ми да знам. Ами шо? Малце подруг е за маневрирање, за друг. Кој не бе, другар? Абе, што зборуваш, од мозокот ги имам возено, исто маневрираш како овој? Оти да гледам така велиш. О, ре човек, колцево. Сум го... Зошто, на пример, електрика да не би? Зошто? Ма немам против јас. Ама затоа ти велам шо? Ја немам против ништо, така некој мисли. Ништо не ти менува, ништо. Само ќе можеш да ја изводиш топташ, ендурото и селце во 20 минути. Ама така е, другар. Ама така е. Ама па Германија живеем, бе, брат. А, лифтој, мифтој. Еми, тоаш 2 круни. Така? Е, никош не ме научи скапан еден да направам едно мануелче. Аре, не ме научи на мануел, не ме научи. Ќе ги периме или не? Немаме време, осте бегај. Не може, друг. А? Може. Е, ајде да ги испериме. Ами, ништо, ваму чуеме се кај ме. Ова лево ќе дам. Да, бе, да. Абе, одма ќе мавниме, на шмрк ќе мавниме. Нема проблем, море. Да не немаш време, море, брат, јас тебе те штитам. Поентата е немам време за уште еднаш да одам догоре, се спуштам со Мартике, тоа беше. А, а. Колку време имам, брат? Да, бе, да. Море, другар. Да си ба мајката, имам енергија уште еднаш да се качам и да се спуштам. Убав топол ден. А, вака? Абе, убав. Не, бе, вака ќе ги направиме се овде, вака шах. А, не бе, па ти така, бе, пушти. Аре, за бандашите, мене ми за бандашите, не ми за... За кој бандаш? Не бе, брат, вака прв врти го и прв ќе го превртиме. Слушај го, Боба, слушај го. Добро, Златан, готово. Слушај, остави, бе. Имаш ситно? Има. Е. Оти?